Штипјани не ги оставаат Тијана, Станка и Даниела сами во маката и на цедило. Големиот хуманитарен хепенинг организиран за нив собра многу луѓе на едно место, обединети во желбата да помогнат. Јас се приклучувам, гледам сиромаштија тука, колку можам придонес да дадам тука, што може, тоа од срце го давам. Секој треба да има некоја поткрепа, некоја потпора за да функционира нормално во општеството. Организаторите на настанот задоволни од одзивот на граѓаните. Има доста луѓе кои што дојдоа, донираа пред се парични средства. Исто така има доста облека, храна, имаме и цел список кои што дополнителни работи кои што треба за домаќинството и за куќата кои што треба да се однесат таму и кои што ќе им користат, за да им се подобрат условите за живот. Вкупно во оваа акција беа собрани 20.650 денари. Приоритет на оваа хуманитарна акција е да се соберат средствата за електричната енергија, која што во нивниот дом е исклучена, а таа сума изнесува 47.000 денари. Значи, имаме на Facebook страната хуманитарна акција, кај што може да пишат во инбокс, ние ќе ги исконтактираме и ќе ги искоординираме луѓето како може да ја остварат својата донација. Голем број фирми и граѓани најавија помош за реконструкција на куќата, а од денес двете дечиња добија и по еден оброк дневно од државата. Сепак работата не е завршена, зашто мајката и двете ќерки сѐ уште живеат во мрак. Хуманоста на луѓето им внесе малку светлост во срцата, но за светлото да светне и во собата, потребни се уште 27.000 денари.